Тоа е проблем кај многу луѓе, повеќето ми кажуваат не можам на сабајле да јадам, немам апетит. И сега кога ќе го одложиме доручекот, потоа телото лачи повеќе хормон за глад преку текот на денот и навечер најчесто не стига тоа и јадеме ко да не сме виделе храна. Неконтролирано. Затоа ги советувам луѓето постепено да пробуваат да јадат од сабајле, мали доручеци, додека добијат апетит, па после доручекот да биде најважниот оброк во денот, да внесат доволно протеини, да внесат доволно растителни влакна во доручекот, кој ќе ги држи 4-5 часа, па потоа да си се напијат кафе. А сега тоа дека не треба да јадеме после 19 часот, дека ќе се здебелиме ако јадеме навечер, нема врска. Не е убаво да се јаде навечер, чисто поради фактот дека ако заспиеме со полн стомак, телото ќе продолжи да вари храната и квалитетот на сонот нема да биде добар, ќе се разбудиме ненаспани. Но од аспект на слабење или качување на телесна маса нема никаква врска кога јадеме, туку само колку јадеме. Можеме буквално вечер у 11 да се најадеме, ако во денот сме пак во калориски дефицит, ние пак ќе си ослабеме.